Владико. Благословено е царството на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Помина, речиси 30 на години, кога така да речам, за прв пат го посетив многу вековниот македонски православен христијански храм, манастирот Свети Архангел Михаел, распослан во едно многуте, така да речам, орловски гнезда, раштркани во Пилепската Крали Маркова средновековна тврдина, да направам документарен запис за овој манастир, за документарната програма, како млад новинар, кога ги правев првите чекори во областа на документаристиката во тогашната радиотелевизија Скопје, денешната македонска радиотелевизија. Почитувани мои, ете како што вели народот, по 30 на години повторно дојдов во градот под Марковите кули, Прилеп, ден пред патрониот празник на градот Прилеп, Свети Никола Мираклијски чудотворец, меѓународот попознат како Свети Никола Зимен, овој пат по покана на црковниот одбор на Жабенскиот параклис, чие име го носи исто така на Свети Никола Мираклијски чудотворец, и мештаните од прилепската населба Жабино Мало, чиј патрон име на мештаните на оваа прилепска населба, чие празнување жителите на оваа населба го прават, така да речам, на заслугот на овој православен христијански празник, речиси 12 на години. Како по стар обичај, кога патувам низ Република Македонија, низ руралните региони во Република Македонија, низ заборавените македонски села и така да речем низ призградските и градски населби во Република Македонија, мој верен сопатник е стариот руски джип од марката КамАЗ. Овој пат мојот стар верен пријател, рускиот джип од марката КамАЗ, малку го остави и тој да се пододмори што се вели, да се подотера што се вели, да се подготви за зимските путешествија што го чекаат. Овој пат за прилепската населба Жабино Мало, како што претходно напоменав, не тргнав со мојот стар пријател, олтајмерот од марката КамАЗ, од джипот КамАЗ, кој што го оставив да одмори малку, како што напоменав, туку од железничката станица во Скопје, со возот кој што секој ден во утринските сати тргнува во 6 часот и 53 минути во правец на Битола, во правец на Прилеп. И тоа со познатиот нов воз, меѓународно попознат како Цетунг, Мао Цетунг, кое име го има добиено по поранешниот државник на Република Кина Мао Цетунг. Уживав додека патував. Речиси не забележав кога така брзо, за неполни 2 часа, возот со кој јас патував помина низ Тоочката клисура, движејќи се паралелно со реката Вардар, навлегувајќи во живописниот предел на Азот, низ колоритната убавина која со векови ја создава долината на реката Бабуна и планинските горостоси, Мокра планина и Солунска глава, Мочур и Бабуна, застанувајќи за кратко во многовековното село Богомила, накачувајќи се под падините на Орешка чука, неуморно пробивајќи се низ, така да речам, трмната железничка делница од 10 километри, се до Богомилскиот тунел, поминувајќи неговата 4 километарска должина за неполни 2 минути и точно според возниот ред во железничката станица Прилеп пристигна во 9 часот и 37 минути. Откако се сивна под возот и така да речам додека се обидував да видам кај сум, што сум и со поглед го барав првото патче кое ќе ме однесе во прилепската населба Жабино Мало, слушнав еден непознат глас кој ми велеше: "Ој Зоране, ој Гале, дојди понамаму, дојди поодблизу да те видам." Идам, му довикнав. "Добре дојде, јас сум Слабе Лозановски", ми рече. "Добре те најдов", му одговорив. Добро што дојде да видиш не само како изгледа нашава населба, Жабино Мало,
не само да направиш една репортажа за населбата Жабино Мало, туку да направиш репортажа и за нашиот заштитник на нашава населба, Свети Николај Мираклиски чудотворец, чие празнување ние мештаните од Жабино Мало го празнуваме многу порано пред да се вообнови градсково, се прилепско празнување, ми рече. Откако што се вели за кратко време се прикажавме, се опатнивме во правец на населбата Жабино Мало, во правец на малото плоштадче, каде што зацкриено зад брезовите виданки, раскошно блескотеше ограјано од утринските доснаесенски зраци на жабинското сонце. Окото на секој добронамерник кога ќе ја посети прилепската населба Жабино Мало, не може а да не го забележи црковното духовно светилиште, параклисот посветен на Свети Николај Мираклиски чудотворец, кое се наоѓа на самиот влез во населбата во малото урбано плоштадче на само 1 километар јужно од прилепската железничка станица. Почитувани мои, Бога ми мерак ми беше што ете Господ и мене ме донесе да дојдам на гости во ова прилепска населба на незината слава посветена на Свети Николај Мираклиски чудотворец, чие име речиси повеќе од 1 деценија го носи неодамна изградениот црковен параклис и јас да бидам дел од сенародното празнување, а воедно да го натополнам моето досегашно сознание и за многуте адети, обичаи, селски, црковно-манастирски сенародни празнувања, кои мештаните од оваа населба ги има со себе донесено, населувајќи се во оваа населба во изминатите неколку децении од селата кои во тоа време припаѓаа на општината Прилеп, со надеж дека меѓу помладите жабиномалци пораѓање, особено меѓу оние поупатени во областите на историјата и антропогеографијата, ќе се изнајдат и љубопитници и ентузијасти кои за голем број прашања, изнесени, деловно фатени или недопрени овде, ќе вложат и љубов и труд и знаење за да ги доистражат и изнесат на виделина, спасувајќи ги од неправедната правна заборавот. Но пред да ја видите приказната за пригодната празнична прослава што ја организираа мештаните од ова населено место во чест на нивниот патрони празник, ќе се обидам да ви пренесам дел од моите сознанија за Свети Николај Мираклиски чудотворец. Овој важен лик од христијанската религија е роден кон крајот на 3 век во градчето Патра, во малоазиската област Ликија, за време на римскиот цар Валеријан, како единствено и измолено од Бога дете на верните, богати и угледни родители Теофан и Нина, кои решија да му го посветат на Бога, принесувајќи му така дар. Уште со самото негово раѓање, светото предание му препишува чуда. Неговата мајка Нина чудесно се излечила од болестите откако го родила. На денот на неговото крштавање, без човечка помош стоел на своите нозе 3 часа, подостојно да ја прослави Пресветата Троица. Уште од најрана возраст, како бебе, ги почитувал и се придржувал на постите во среда и петок, така што не го прифаќал мајкиното млеко во тие денови додека неговите родители не завршиле со вечерните молитви. Како дете, со голем восхит присуствувал кон проучувањето на Светото Писмо, преку ден не го напуштал храмот, а ноќе се молел и читал книги и на тој начин станувајќи достојно место за пребивање на Светиот Дух. Знаењето за духовниот живот Свети Николај го стекнал преку својот чичко Николај, епископот Патриски, кој го назначил прво за чтеец, а потоа и за свештеник. По смртта на родителите, Николај им го раздал наследениот имот на сиромасите и ништо не задржал за себе. Додека бил свештеник во Патра, тој многу се прочил со делата на својата милостиња за да го исполни зборот Господов. Наскоро, чичкото на овој светител реши да оди на свето поклонение во Ерусалим, препуштајќи му ја грижата за стадото на својот внук. Овој не само што се покажал достоен и вреден за
до вербата, туку сето тоа го правил со крајна послушност и љубов. Откако неговиот чичко се вратил од около ненијето, Свети Николај побарал благослов за тој да оди во светата земја. Пристигнувајќи во Ерусалим, му заблагодарил на Создателот токму на местото наречено Голгота. Ги посетил сите места во светата земја и посакал да се повлече во пустината и да се замонаши на Синај. Но божествен глас му се јавил, велејќи му да се врати во родната земја. Кога се вратил во Ликија, се замонашил во манастирот Новиот Сион, основан од неговиот чичко, длабоко посакувајќи го мирот и тишината. Но уште еднаш Божјата волја покажала дека има други планови за него. Му се јавил божествен глас, велејќи му да го напушти манастирот и да се врати во светот, во мир, каде најдостојниот би го прославил Бога. Светителот со целосно послушение ја напуштил Патра. Светителот набрзо бил избран за епископ на Мира, откако еден од епископите на Советот, кој го бирал наследникот на Јован, одлучил новиот епископ да биде назначен од Бога, а не од нив. Така, еден од постарите епископи добил визија на сјајен човек кој му рекол дека првиот човек кој ќе влезе во црквата истата вечер треба да биде следниот архиепископ и дека неговото име ќе биде Николај. Стариот епископ веднаш поитал кон храмот Божји во очекување на човекот кој ќе биде таму. Пред портите го чекал Свети Николај, кој секогаш прв пристигнувал на литургија. Откако го прашал како се вика, светецот му одговорил: се викам Николај, учителу, и твој слуга сум. За време на гонењето на христијаните под Диоклецијан и Максимилијан бил ставен во затвор, но тој и во затворот ги поучува луѓето на законот Божи, не допуштајќи да се поколебаат во верата. На старост малку се разболел и се упокоил во Господа, за вечно да се всели во небесното царство, продолжувајќи да чудотвори на земјата, помагајќи на верните и прославувајќи го својот Бог. Неговите мироточеви мошти биле чудотворно пренесени во Бар, Италија, каде што се наоѓаат и ден денешен. Неговото име се слави насекаде низ светот. Култот на Свети Никола е познат од 6 век, а најстарото житие за него потекнува од 9 век. Во едно од многобројните житија посветени на Свети Никола Мираклиски е и житието кое се раскажува дека по пронајѓањето на Светиот крст од страна на царицата Елена, многу луѓе тргнале да ги посетуваат светите места. И архиепископот Николај тргнал на вакво патување, на кое се случиле многу чудни настани. Житието раскажува дека додека патувале по морето, Николај предскажал големо невреме, но морнарите, познавајќи ги метеоролошките услови, го исмевале, велејќи му да не зборува за работи што не му се познати. Но кога набргу навистина фатило страшно невреме, кога се крнале големи бранови, кога сите очекувале несреќа, Николај се помолил на Господа и бурата престанала. Исто така во едно од многобројните житија посветени на Свети Никола Мираклиски е житието во кое се раскажува дека во тоа време во градот Патра живеел некој човек кој што ненадејно го изгуби богатството и бидејќи не бил способен да се бори во животот, бил решен и со нечесни средства да остварува средства за живот. Имал намера да ја жртвува дури честа на своите 3 черки, но во тоа го спасил Свети Николај, кој ноќно време низ прозорецот му дофрувал пари. Со тие пари таткото ги омажил и 3 черки, а кога разбрал кој му го дава богатството, се поклонил пред Николај и со солзи во очите му благодарил со зборовите: ако не беше те пратил Господ да не спасиш, јас не можев да одолеам на искушенијата, ќе паднев во грев
и че ја жртвував честа на моите черки. Исто така, во едно од многобројните житија посветени на Свети Николај Мираклиски е и житието во кое се раскажува за враќањето на Свети Николај од Палестина, а откако се качил во бродот и откако бродот запловил наместо во правец на Лактија, туку во морските ширини, откако и по опомената која ја добил капетанот на бродот од страна на Николај и дури капетанот на бродот му се заканил на Николај, од ненадеж се создал силен ветар, кој ветар го насочил бродот во правец на Лакија. Почитувани мои, предлагам дел од ова народно црковно празнување, посветено на патрониот празник на прилепската начелба Жабино Мало, чиј патрон е Свети Николај Мираклиски чудотворец, да проследите во продолжение на оваа репортажа. Небото беше ведро, времето релативно топло, иако досно есенско, толкму прилагодено за окото на мојата камера да го доволи секој празничен детал. На кај малото урбано плоштадче, уште изутрина, како бисер гердан се зареди во улица народ во правец на малото црквиче Свети Никола Мираклиски чудотворец. Црковниот двор набрзо се наполни со народ. Набрзо пристигна и парохискиот свештеник. Како по стариот обичај, парохискиот свештеник на влезната црковна порта го пречекаа членовите на црковниот одбор, сетне и на собраниот народ. Како што е редот, прв меѓу еднаквите пред влезот во Божиот храм, свештеникот направи црковно метање. Влезе во Божиот храм, се поклони пред царските двери, го бакна светиот престол. Започна утринското богослужение во чест на Свети Николај Мираклиски чудотворец. Нашиот Бог постојано, сега и секогаш, и во веки веков. Свети Боже, свети крепки си безсмертни, помилуј нас. Свети Боже, свети крепки си безсмертни, помилуј нас. Свети Боже, свети крепки си безсмертни, помилуј нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, није и присно и во веки веков. Амин. Пресвятая Тројица, помилуј нас, Господи, очисти грехи нашија. Владико, прости беззаконија наше, свети последни истини немушки наши, ме кои го раде. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, није и присно и во веки веков. Амин. Отче наш и жеси на небесе, да свјати името Твое, да приде царствие Твое, да буде волја Твоја јако на небеси и на земли. Хлеб наш насущни даш нам днес и остави нам долги наши, ако же ми оставяем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас од лукаваго. Јако Твое царство и сила и слава, Отца и Сина и Святаго Духа, није и присно и во веки веков. Правило вјери, образ кротости, воздржанија учителја јавит ја саду Твојему, ја живеще истина, се го ради, стјажал еси смирение високаја, ништедо и обогатаја. Отче свјаштено началниче Николаје, моли Христа Бога, спаси ся душа наše. Правило вјери, образ кротости, воздржанија учителја јавит ја стаду Твојему, ја живеще истина, се го ради, стјажал еси смирением високаја. Да се помолиме на Господа. Зашто си свет Боже наш и се осветуваш, Тебе слава Ти вознесуваме, на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш и во веки веков. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуј нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуј нас.
Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно во веки веков. Аминь. Святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Ти самиот, Себлаг цару, благослови ги, и овие семења со различните плодови и освети ги, оние што ќе јадат од нив, зашто во Твоја слава и во чест на светиот архиепископ Мириликиски чудотворец Николај и во слава и чест на пресветата владичица наша и секогаш Дева Марија за спомен на оние што починале во благочестива вера, ова се принесе од Твоите чеда. Затоа, добар Боже, на оние што ова го украсиле, извршуваат спомен, подари им се што просат за спасение и за наслада на Твоите вечни блага, по молитвите на пречистата владичица наша Богородица и секогаш Дева Марија и по молитвите на светиот архиепископ Мириликиски и чудотворец Николај, чиј спомен го празнуваме, и на сите Твои свети, зашто Ти си кој благословуваш и осветуваш се, Боже наш, и Тебе, безпочетниот Отец, слава Ти вознесуваме со единородниот Твој Син и пресветиот и благ и животворен Твој Дух, сега и секогаш и во веки веков. Амин. Господи, Исусе Христе Боже наш, благослови ги овој леп, ова вино и ова пченица со Твојот свет Дух, сега секогаш и во веки веков. Амин. Господи, Исусе Христе, Боже наш, благослови ги овој леп, ова вино и ова пченица со Твојот свет Дух, сега секогаш и во веки веков. Амин. Господи, Исусе Христе, Боже наш, благослови ги овој леп, ова вино и ова пченица со Твојот свет Дух, сега секогаш и во веки веков. Амин. Господи, Боже наш, Ти го принесуваме овој дар во слава и чест на светиот архиепископ Мириликиски чудотворец Николај. Прими го во Твојот наднебесен и мисловен свој жртвеник. Ајде да начинаме. Свјати мученици, же добре страдалчествувавште и венчавште сја, молите сја ко Господу, помиловати сја душам нашим. Слава Тебе, Христе Боже, апостолом похвало, мучеников радование, и же проповедь Троица единосушная. Исаия ликуй дева, име во чреве, и роди сина Емануила, Бога же и человека, востоким я ему, Его же велича. Христос посреди нас. Христос посреди нас. Христос посреди нас. Нека е за здравие и за спасение. Домно води и на помощ. Дали имаме домајчини за година да се пријават? Вака сега, пошто имаме двајца, имаме еден поранешен ракометар, Мендедин Шулески, со неговото семејство, и Лјупчо Костовски. Двајца се пријавени, доколку има уште еден, може да се пријави, доколку нема. Чепимо се двајца. Нека му се за здравие. Да, ја би се нападил. Еве и господин. Нека е честито, нека е за здравие и за спасение на годинашните и на идните домајчини. Благослови, Владико, благословено е царството на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови.
Светиот Дух, да се помолиме на Господа. За да слезе на оваа вода очистителното дејство на предвечната Тројца, да се помолиме на Господа. За да биде оваа вода лековита за душите и за телата и за изгонување на секаква непријателска сила, да се помолиме на Господа. За да се испрати благодат за избавување и благословење Јорданово, да се помолиме на Господа. Господ Бог наш да не покаже наследници на Неговото царство преку поросувањето и пиењето од оваа вода, да се помолиме на Господа. За сите на кои им треба од Бога помош и заштита, да се помолиме на Господа. За да се просветиме со духовна светлина од едносушната Тројца, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј, за да се избавиме од секаква тага гнев и опасност. Боже, заштити не, спаси, помилуј, запази не со Твојата благодат. Спомнувајќи ја пресветата, пречиста, преблагословена, славна владичица наша Богородица и секогаш Дева Марија со сите свети и самите себе еден друг и сиот на живот на Христа Бога да го предадеме. Уште се молиме за милост, живот, мир, здравје, спасение, слобода и ослободување на гревовите на чадата Божи. Рубин со семејството, Александар со семејството, Никола со семејството, за сите членови на ракометниот клуб Прилеп и за сите овде присутни со нивните семејства, зашто си Бог на милоста и човеколюбието и Тебе слава, Ти вознесуваме на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш и во веки веков. Спаси, Господе, људи Твоја и благослови достојание Твое. Обједи се православни христијаном нашим, нас опротивнија даруја и Твое сокрајњаја и крестом Твоим жителством. Спаси, Господи, људи Твоја и благослови достојание Твое. Победи се православни христијаном нашим, нас опротивнија даруја и Твое сокрајњаја и крестом Твоим жителством. Ајде да чинјате, ајде. Спаси, Господи, људи Твоја и благослови достојание Твое. Победи се православни христијаном нашим, нас опротивнија даруја и Твое сокрајњаја и крестом Твоим жителством. Продукцијата Маријов филм 30 години патува низ Република Македонија, 30 години патува низ руралните региони во Република Македонија и досега има посетено некаде околу 1675 села. Ете по покана на мештаните од Жабино мало овде од градот Прилеп, сум денеска дојден тука да направиме една репортажа на патронот на градот Прилеп Свети Никола. Овде ке имам таа чест да разговарам со двајцата градоначалници, едниот поранешен, тоа е Марија Листевски и сегашниот градоначалник Пецо Јовчевски, така. Ајде се вака едно би рекол. За традицијата на патронот на градот Прилеп во ваше време како ја почнавте? Добро, тоа беше една добра идеја од страна на владиката Преспанското Лаголински Австралијско Новоселански господин Петар. Меѓутоа и идеја моја како градоначалник тогаш да градот Прилеп прв пат во историјата добија патрон заштитник. Не беше многу тешко околу одлучувањето, беше лесно затоа што кога го отворивме црковниот тефтер да видиме фамилите која слава е најзастапена во градот Прилеп, не беше тешко да се одлучи дека е Свети Никола, туку празникот кој што треба да се одбери да биде заштитник и патрон на градот Прилеп. Тогаш падна одлука во канцеларијата моја, градоначалничката, а потоа и благодарение на Советот, каде што едногласно се одлучи, Прилеп доби заштитник патрона, тоа е Свети Никола. Ова традиција, да гледате денес се продолжува, живее и на вистина граѓаните се чувствуваат многу
величествено на овој ден. Да ве речам, секоја втора фамилија слави Свети Никола, а другите одат Драгослав, така да мислам дека традицијата ќе продолжи. Што е познато, Свети Никола во Прилеп е познат не само по славата, туку и по постните прилепски сарни, кои што се доста вкусни и уникатни во Република Македонија. И благодарение на вештите раце на прилепските традиционални женски организации, мислам дека тоа беше 2008 или 2009 година, се постигна и првиот Гинисов рекорд во Република Македонија, кога беа вештите раце направени 80.000. Ја слушаме музиката, народот е весел и тоа гранчалниче. Утре централната манифестација оде во Прилеп на Свети Никола. Како општината го организира овај многовековен празник патронот на Прилеп Свети Никола? Што рековте, традицијата останува. Патронот Свети Никола, заштитник на нашиот град, се обележува секоја година. Има домајчини, значи утре во масовен број излезат граѓаните на поста трпеза, поста сарма, гравче и риба. Со тоа го одбележуваме и самиот и го честитаме слава на најголемиот број на граѓани, кои што таа вечер пречекуваат гости и така и наредниот ден сигурно се вознајчаат на другите гости. Нека денот за многу години и нека ни е здрава жива Македонија. За многу години честита слава. Еве сполајмо на Господ, како што вика народот, не ние кога сакаме, туку кога Господ тоа ќе окажи, пред се Свети Никола, кој што е и патрон и празник на прилепчани, така да речеме градот Прилеп, дека ќе наоѓаме во населбата Жабино Мало, каде што пред 10 години, така да речеме 12 години, веќе традиција е одбележувањето, јас така би го нарекол заслугот на Свети Никола. Секоја година се собирате вие од овде до ова населба и го празнувате патрониот празник на Жабино Мало, тоа е Свети Никола. Ви благодарам за присуството, што дојдовте да ни доставите. На помош да ни биде Свети Никола, јас сум Оливер Лозановски, од Прилеп, потекло од село Вранче. Па и сите сме вранчани, овдека. Ова го направивме го светивме пред 12 години, а почна тој да се прави нека до 2008-2009 година. Малце се помачивме, малце закаснавме. Сега за сега сте добри, го направивме за да си го заштитиме, да имаме едно светилиште во нашата населба, да имаме некој да имаме кај да дојдеме, кај да се помолиме, пошто малце ни е подалеку чаршијата. Стара црква е малце подалеку, после Параклис црквата, сега пред 3-4 години се направи друга црква Света Петка во Точила. Ама еве, одлучивме ние со самото средување на населбата, како идеше полека, си направивме едно паркче. Па, одлучивме, тоа е идеја на неколку души на ние овдека што сме мештани. Еден поздрав и за Лозан беше и тој тука, ко се правеше нешто ово. Да го направиме овој Параклис и да ни биде едно светилиште, заштита овдека. После си го направивме парко, се средува полека работиве се средува. Има благодарност морам да кажам за тогашниот градоначалник Марија Ристевски, кој многу не поддржуваше. Ние ако кажевме едно, тој кажуваше уште две. Одма имавме поддршка, ветар во грб имавме и сето тоа одеше како подмачкан. Моментално сега имаме пак поддршка. Еве сега можете и самите да видите јавното комунално предпријатие ни помага. Некогаш со молби, малце треба да биде човек и досаден. Така е, да. Ако не бараш нема. Ако не бараш нема.
Така е. Си бараме се, али и си го одржаваме. За нештото да биде сето како што треба. Тука сме ние. Сега некој ни се лути, некој не фали. Какви сте, такви сте. Овде до тебе се наоѓа и Јас сум Орден Нунески и јас сум попаден во Вранче. Овде сме доселени Тука ќе останеш. и тука остануваме ние. Ова останува за поколение, за деца, за внуци, за... има ли овде друга црква во близина? Нема. Па, прилично ни се далечко нас од овдека црквите. Така да одиме ние, ги посетуваме и тие цркви, меѓутоа, вака во празнични денови, во недела, идиме овде, си палиме пече и така, едно. Ти се радува ли душата што денеска овде кај јас би рекол црковниот двор на Свети Никола беше препон со народ? Па, фала Богу, и така треба да биде. Настојуваме од година на година да бидеме се помасовни, мислам, да има помасовни за бидење, да имаме повеќе посетители. И така, благодарение на помладава, ние сме веќе во постарата генерација, овие помладите што се заангажираја и честитки за нив, само можам да кажам, бидејќи тие се ангажираат за ова сето вака да изгледа. Твоето име и презиме? Јас сум Виден Николовски од Вранчијас. Па е 45 години сме овде во Прилеп. Со помош на општината и населението од ова Работни организации се направува сето и така се прославуваме секоја година. Кој ти е куќна слава тебе? Свети Никола. Да. На сите? На сите. Сите. Значи вечер ви е заслуга што се вика. Така. Велите, да. Така. Вие господине? Јас сум Лозаневски Славе од Вранче. Од кој фамилија си од Вранче? По татко, по мајка од Вранче. Како се викаше татко ти? Татко ми се викаше Алекса, мајка ми Анџа. Од кое село беше мајка ти по потекло? Мајка ми од Вранче. Значи од цело село. А иначе стара фамилија Поповци. Дедо ми Поп. До населен сум тука 71 година. Од постарите населеници. Може ли да се сетиш како беше на селбата пред 40 години кога дојде тука? Селбата како беше пред 40 години да се прибериме поблиску до градот. Оти како прво превоз немаме од село до градот. Идене до Воденица, Долнени, или на Мостејне Кривогаштани пешки, од тука дај му парите дојде в град. Кога почнате со Паракристо да се гради, ти се веруваш дека ќе заличите едно духовно светилиште. Ете овдека мештаните што беа денеска собрани ми напомна дека во блиски иднина планирате ово да прерасне во црква што се вика. Почнат да верувам, уши ова беше џубриште овде из Калина. Кога почнат да се чистит, се издрами, се дотера, се направи, се почна да се гради. И ние секој слободен ден, секој слободно време работевме тука. И ден денеска. На сабајне станувам, јас прво идам тука, после кафе пијам дома. Така. Ти Штико? Јас сум Методија Николовски од Вранче. Живеам овде населба Жабина Мало. Сега вака едно да ми кажете. Може ли да се присетите како беше живото во селото Вранче за Великден, за Спасоен, за Свети Никола, за Илинден пред 40 кусур години? Тоа пред 50 години, 55 години во Вранче имаше негде над 100 куќи. За Свети Никола имаше по 3 рала тапани на стрецело. За летен Свети Никола. Немаше место кај да поминиш. Тука. И сега друго... Сега ова, да ми кажеш. Твојата домајчика од каде е? Мојата домајчика од Средореке. Од Средореке. Како ја седе бегалка, намерак? Со уба е Со уба, намерак. Со стројници. Кое време беше? Зимно, летно, пролетно, есење? Ова време беше сега, че правам 59 години во брак. Машала. Како е името? Калина. Колку нучине имаш? Нучине имам 4, пренучине имам 3. Кој ти се помили првото или цугарето? Сите истите. Исти се сите. Кога поќе се радуваш, кога ќе ти дојдат дома или кога ќе се замират? Ќе ми дојда дома. Така. Ти колку нучине имаш? Внучине имам 6. Превнучине имам
2, 4, колко се ве? 5. Имам 2 девојчина, черки и 1 син. Сега вака едно, овај ќе и те прашал. Има некој од ти постар радец, беше некој од момчината да го носи името на дедото. На дедото немаме клаено. Така? Си сакаме ние, првото внуче кога се роди, да ни носи име. Имен да си чекаме. Имен да имаме. Така. И си го викаме Стефан. Значи, за Божи по се Божи, што се вика. На колко повеќе се радуваш? Пошто рече дека имаш 10 и внучина и правнучина. На домашното. Така се, ама и другите се мили. И сите се мили, ама домашното ми е најмило. Така, пошто повеќе е околу тебе. Оти дома е. Така. Ти, господине, Кажи, колку чела ви даде, 2 девојчина мажени и 3 внучини. како се вика? Кети и Гави. Така, а од другото? Внучината се вика Кијана, Анастасија Така, и значи, Вика. така. Кој ти е помило првото или чугарето? Сите. Сите, а? Вие, господине? Јас имам 5 внуци. 5 внучина имам. Имам 2 девојчина и 3 машки. Така. И што ми се радуваш на сине, така? Па, речено исто. Така. Исти ми се да. Така. Сега ово да те прашам. Кога дојде Саваината овдека да справи репортажа, некаде сам си рекол, бе, ова момче ми е некаде отпознат. И се причате кога преди на година дена беше на телевизија на сите го мерахме, ама со тебе прво се запознали под наводкашено за Митровден во Дуње. Од каде е љубовта кон песната, кон музиката? Весен, таква ни е фамилијата. Мало весен. Веселјаци ни е фамилијата. Покоен мој дедо, на мајка ми татко, Петре Дунимарна, беше гедаджија. Ама и фамилијава од ке татко ми, сите сте ме раклија Сите за песна. музиканти. Сите сте ме раклија за песна. Татко ми во негови млади години свирил хармоника. Каш беше. Хармоникаш. Ама ето, живото не знаеш денеска, утре што ги донеси. Може ли да се причетиш? Може ли да се причетиш? Пред колку години така почна професионално да се занимаваш со македонска музика? Професионално. Активно си почнав со работа од некоја 2005-2006 година. А прв пат имам запеано во моје четврто одделение на Радио Прилеп, ја пеев Тинке Катинке, што многу си ја сакам песната. И ова да те прашам, свириш ли има некој инструмент? Имам желба, ама не сум пониетил, полесно ми е со пење, почеј ги памтам песни него да свирам. Se makedonsko, društvo braća da zaigrame. Ajde si jedna pesa se makedonska, društvo braća da zapeveme. Jedna majka Side se rodila Opadar pirim Durdom soluna Ime je Makedonija Savana lutka Еве овдека мештаните и од мои пријатели, овој што се и твои пријатели дознав дека ќе одиш на Аџила. Кога се спремаш да одиш? На 5 јануари сакам да одам на Аџил и секој му пожелам кој има желба, кој има вера, кој има средства, да посети тоа сварува тоа би мислам нече да нека. На истиот ден сум роден со Исуса Христа во желба, на истиот ден сум крстен, кој е во Јерусалим крстен, а јас сум
Во Вранче, во Рекада. Сега продукцијата Марио Филм, со тебе заедно долго време патуваме низ Македонија. Кога ќе се вратиш, ќе направиме една нова репортажа. Секако има многу желби и од други овдека кои ќе понесам некој од дека успомени за овдека и може да пренесам на верници на нашиот македонски народ. Кога ќе подиш во Иерусалим, запалиш неколку свеќи во името на Република Македонија, на македонскиот народ. Ја секогаш прво палам свеќата кој што рековме за светенството, за народот, еве симни не почина во Германија, третата свеќа шак ќе палам ја за него, не првата, не. И се тоа е супината бегање, нема. Нека се такви се толку сме, доста сме толку сме. Нека ни е жива Македонија, нека и вече да е. И денов нека ни е за новогодин Свети Никола. Да. Однака и прилепските Маркови кури, сонцето срамежливо зилкаше, навестувајќи ја приклучерината. На мојот престој во прилепската населба Жабино Мало му се ближеше крајот. Не ми се напушташе прилепската населба Жабино Мало, но морав да се заминам, затоа што ме чека и другите села распослани ширум Прилепското поле, да ги посетам и за нив да направам документарни записи, со едно ветување дека пак ќе дојдам во Прилепската населба Жабино Мало, само Господ нам на сите здравје да ни даде. Дружо браќа, да запееме. Ја една мајка, сите нас се родила. Овој падар пири, дурдом солуна.